Владата и оризарите се договорија. Цената ја позиционираа на 25 денари за килограм откупен оризова арпа и 50 за откупен килограм ориз. Се заклучи на денешната средба на премиерот Заев, министерот за земјоделство Ходжа и представници од незадоволните оризопризводители. Ова за нив е прифатлив предлог. Ако се тоа исполне, ќе бидеме задоволни. 25, значи откупна цена да биде. Тоа целата мислам дека е остварена. Премиерот обеќа, јас сварам за тоа, околку испадне, можете слободно да протестирате. Во околку не, а штрајко ја ставим во мирување. Дички ви предимате кој мерите, кој ќе биде, ќе видиме како ќе биде. Средбата се искористи за разговори и договори за димензионирање на конкретни решенија кои ќе бидат поволни за оризопроизводителите и откупувачите на ориз. Зашто? По успешен пласман на годинешната реколта на оризова арпа и ориз. По консултациите и разговорите, премиерот Заев нагласи. Владата ќе излезе во пресред, социјализна оѓање на најдобри решенија за исполнување на барањата на оризопроизводителите. Изјави премиерот Заев по средбата со оризопроизводителите. Досегашната откупна цена на оризова арпа од 17 денари за оризопроизводителите беше неприфатлива и оцената како крајно ниска. Тоа беше и причина за нивното незадоволство и активирање на протестите изминатата недела со блокирање на експресниот пат Штипкочани. Во Кочанскиот Атар, над 5000 земјоделски семејства екзистираат од одгледување на ориз, застапен на 4500 хектари.